Екипата на Детонит Плочковица за новата сезона во Втората македонска фудбалска лига промовираше уште двајца нови играчи. Се работи за повратникот Стефан Бабунски и младиот Тино Спасиќ. Бабунски се враќа во табор на Радовишани по шест месеци поминати во Штипска Брегалница, кога го носеше дресот во пролетниот дел од претходната сезона. Бабунски се враќа во добро позната средина, бидејќи во период од август 2022 до јануари 2025 година настапуваше за Детонит Плочковица, а една сезона го носеше и дресот на Радовишка Плочковица. Во својата кариера има настапувано и за екипите на Каменица САСА, Бреара Струмица и Еуромилк од Горно Лисиче. Радовишани имаат повратник кој е проверено име, кој во дресот на Детонит Плочковица имаше одлични настапи, беше меѓу најдобрите играчи во тимот. Спасиќ е 20-годишен дефанзивен играч од средниот ред кој пристигна од второлигашот Скопје, а кариерата ја започна во Скопски Вардар. Претходно, Детонит Плочковица се засили со искусниот Сашко Дуков и Филип Ѓоргиевски, а двајцата играчи пристигнаа од редовите на Кожув.